вчерашниот јавен настап на в.д. градоначалникот на Кочани Венко Крстевски, а кој се однесуваше на неговата намера да руши објекти во Кочани, е предмет на реакција на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кочани. В.д. градоначалникот на Кочани уште еднаш покажа дека за него законот не важи. Важно е само снимањето и евтината политичка реклама. Без правосилно решение, без план за безбедно уривање, без лиценцирана фирма, без инспектор, без обезбедување на јавниот простор и без одговорност за шутот, нема законско рушење. Се друго е злоупотреба на функцијата и измама кон јавноста. Кочани не смее да биде жртва на кампањата на в.д. актерот, кој наместо да решава проблеми, снима пропаганда. Велат од ВМРО-ДПМНЕ Кочани, нагласувајќи: До јавното обвинителство, веднаш да отвори истрага против Венко Крстевски за кривични дела, злоупотреба на службената положба и малтретирање во вршење на служба, за целите за лично водење на кампања и стекнување со политичка функција. Апелираат од партијата.